Македонското знаме секогаш ќе се вее на македонски простор, порачаа граѓаните собрани на протестот на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Учесниците вчера вечер на маршот тргнаа од старата црква, продолжија да се движат по главните градски улици и за разлика од претходните вечери овој пат застанаа во центарот на градот, непосредно пред јарболот и го поздравија поставувањето на новото државно знаме кое припадниците на службата за општи заеднички работи при владата на Република Македонија го поставија на јарболот. Сие сакаме својата земја и не бараме ништо повеќе. Бараме сите оние кои што ги респектираме, кои што живеат на овие простори, да не респектираат и нас. Зошто? Затоа што од Библијата, од вечните времиња, ова било Македонија, е Македонија и ќе остане само Македонија. Пред присутните се обрати Јордан Пачков, кој ги повика кумановци да го поздрават поставувањето на знамето кое што денеска рече некои се дрзнаа да го спуштат. Сме ги спишувале најплеменитите, најблагородните страници кога е во прашање оваа кревка наша македонска почва. И ќе докажеме, го спуштите на нашето знаме, ќе поставиме три пати поголемо. Ако треба и 10 пати поголемо, затоа што знаме тоа на македонското знаме, треба да се вее на македонската просторија. Куманово додаде, во македонската историја секогаш се запишувало со златни букви. Во инцидентот со знамето, Министерството за внатрешни работи соопшти дека се приведени две лица од Слупчане кои биле забележани како го симнуваат знамето на Република Македонија од јарболот на плоштадот во Куманово.